Почитувани гледатели, драги пријатели и трагатели по вредности. Евене денес во 11-тата поред емисија од втората сезона на Потрага по вредности. Денешната тема ја насловивме вера, правоверие, суеверие и кривоверие. Мои соговорници денеска, како и во секоја емисија, е мојот колега и соуредник во емисијата, презбитер Ивица Тодоров. Здраво, Ивица. И тука е мојот помлад колега, брат во Христа, Тијан Јазаджиевски. Ја слушнавме денешната тема. Јас вака би насочил, значи, верата и правоверието како вредност, за тоа ќе зборуваме, и празноверието, односно суеверието и кривоверието како безвредност, односно лажна вредност. Отец Ивица, ќе почнеме со тебе. Како би ја дефинирал верата, односно правоверието? Значи, прво би сакал еден краток вовед зошто баш оваа тема денеска. Тоа што разговарајќи, значи, брат Душко, со тебе и со многу други кои ја следат оваа наша емисија Потрага по вредности, гледачите, оние што ја следат оваа емисија, ја посака оваа тема, затоа што евидентно е дека многумина денеска, што се декларираат како православни христијани, што мислат дека живеат еден православен христијански живот, од незнаење, многу често тонат во суеверие, односно во празноверие, несвесно и дури во кривоверие, а малкумина на вистински начин ја осознаваат верата, значи, и што е па уште онака поретко и ја практикуваат, значи. Евидентно, значи, таа анализа наша, ова што ја направивме, не донесе до тој момент да проговориме за оваа тема, затоа што навистина е актуелна и јас би сакал и да кажам дека е и болна, затоа што сепак како духовна болест на телото Христово овде во Република Македонија, односно во Црквата Христова, во оние што се декларираат како христијани, е навистина оваа актуелна духовна болест поврзана со суеверието, односно со празноверието, со нешто да се верува во ништо, мислам, тоа ќе објасниме после тоа и што тоа значи, и несвесното кривоверие. Да се нарекуваш православен христијанин, а да исповедаш или практикуваш вера која е спротивна на православната. Од твоето искуство сме разговарале на оваа тема. Има многу случаи кога ќе ти приде некој верник и ќе ти рече: "Оче, јас сум голем верник." И после тоа, ако ти го прашаш: "А на што се темели твојата вера?" тука веќе настанува проблемот. Значи, често го цитирам тоа и го говорам и на проповеди. Значи, од нашите верници, значи оние што се декларираат како традиционални верници, православни христијани, многу често излегува тоа: "Оче, јас сум голем верник." Сега следи прашањето: "А добро, брате или сестро, во што ти веруваш?" Па верувам. Во што? Па верувам во некаква сила, па верувам во Бог. Но во кој Бог веруваш? И сега тие не можат да дадат јасен одговор, затоа што не ја познаваат својата вера, односно немат информации за својата вера, а за жал нити посакуваат да добијат изворни, автентични информации за својата вера, онака како што тоа Бог ни го открил во Светото писмо и се пренесува во преданието на црквата 2000 години. Тие сакаат да имаат некаква матна вера, дури свесно тоа го посакуваат, затоа што имајќи матна вера, нејасна, недефинирана вера, тие всушност се ги поставуваат работите како што нив им одговара, братушко. Значи, тие се веруваат во некој личен Бог, односно во некоја своја проекција за Бог, своја проекција за вера. И затоа кога ќе седнам со нив да разговарам околу тој проблем, во што тие веруваат, најчесто тие не веруваат во однос на тоа што Бог ни го открил во Светото писмо и во она што црквата верува 2000 години. Туку во некаква своја представа за нештата, без никаква одговорност во однос на нивната вера. Така, тука со мене е и братот Тијан Јазаджиевски, тој е млад човек и претпоставувам дека повеќе пати ја прочитал Библијата, на Светото писмо, Новиот Завет, и знае многу нешта што таму е кажано. Има еден многу важен момент што ние македонците често се удараме в гради. Спомнато е повеќе од 30 пати Македонија и македонците, дури светиот апостол Павле по Божја промисла тука е испратен во Македонија да го проповеда христијанството, и тоа на нашето его нели многу ни годи за ние да се покажеме пред другите дека сме големи верници.
Меѓутоа, поминале од тогаш 2000 години и каква е ситуацијата денес? Дали можеме ние да кажеме дека ете сме големи верници македонците? Какви верници сме во суштината? Знаете како брат Душко, кога разговарате со некој атеист, тој преку тоа што го зборува, изразува дека верува, дека верува во тоа дека не верува во ништо. А верникот пак вели верувам Господи, помогни му на моето неверие. Така да се поставува прашањето колку оној што е атеист верува дека не верува во ништо, а колку па оној што тврди дека верува во Бог навистина верува. Така да за да може да се направи некој критериум и да се зборува за тоа кој колку верник е, треба да се имаат многу аспекти на виделина и е многу тешко да се зборува за тоа. Меѓутоа, во денешната состојба гледаме најразлични примери. Имаме баш такви што се удираат во гради и за себе велат дека се големи верници затоа што ја примиле својата вера од своите родители, меѓутоа на традиционален начин. А имате па и такви тивки што никој не може да ги примети, меѓутоа даваат многу поголеми плодови во верата, отколку тие што се гласни. Така. Значи, ние македонците не можеме да кажеме ниту дека сме поголеми, ниту дека сме помали. Гласни би рекол отколку што даваме плодови, ама. Така, отец Ивица, истото прашање и за тебе важи. Значи, ние сме ја примиле верата уште на почетокот. И тоа Бог нели го повикал апостолот Павле да дојде во Македонија и од тогаш нели можеме да кажеме нашата вера е со корен. Не е дека од вчера, од завчера дошла тука. Меѓутоа, какви се плодовите на верата? Значи, вака, кога ние велиме апостол Павле како ученик Христов во силата на Светиот Дух проповедал на овие македонски простори, значи најавтентично ни е пренесена верата, треба да размислиме кој всушност ја примил верата. Значи, не тогаш сите луѓе кои живееле на овој простор ја примиле верата. Не сите оние кои живееле во времето на Свети Климент, Свети Наоми, на нивните ученици ја примиле верата. Значи, некои ја примиле, некои не ја примиле. Значи, сега, евидентно е дека повеќемина го примиле христијанството, го примиле Христос како критериум, како вредност, како пат, како светлина во својот живот. Но многу е битно што тогаш тие што живееле во тоа време, тие што ја примиле, но кој гарантира дека веќе следната генерација ја прима? Така. Че кој може да гарантира дека јас ако ја живеам својата вера, дека и мојот син, и мојот внук, и мојот правнук ја прими вера? Така. Значи, треба да бидеме свесни за една работа. Тука е една стапица на традиционалното христијанство. Ако ние се нарекуваме православни христијани, членови на едната света соборна апостолска црква, тоа демек значило дека сите ние сме членови на црквата. Како по наследство. Да, по наследство, по дефолт, некако не е точно, не е така. Тоа што Христос од нас бара секој лично, значи, да биде осведочен со вистината. И црквата како заедница на Христови ученици непрестано треба на секоја генерација да ја сведочи вистината на верата, вистината на постоењето, вистината на сето тоа што Христос го направил и го прави за нас. Сега, затоа што од ред објективни и субјективни причини, за жал не се осведочува секоја генерација или на секоја генерација не и се сведочи на верата. Со текот на времето настанала она традиционална вера. По традиционална вера, брато Тијан тоа добро го допре, значи вера или доживување на верата која традиционално се пренесува во семејството. Но многу интересно е дека најчесто таа вера се пренесува од колено на колено, но со сериозни примеси, кои не се христијански. Значи тука во таа вера во Бог во голем процент влегува празноверието. Значи ние особено не само во руралните делови на Република Македонија, туку и во Скопје, во главниот град, во страната, ние гледаме огромен процент на семејства кои се декларираат како православни христијани, како православни семејства, а одат кај гатачи, бајачи, јасновици, вадат жива и така натаму, дури одат кај оџи. Сега прашањето е како сега тоа семејство, односно тие луѓе може да се наречат православни, кога тие директно одат против Божјата заповед. Да не се
учествува во делото на злото или да не се учествува во енергиите на злото кои делуваат во овој свет преку паднатите духови, преку паднатите ангели, преку демоните. А онака како што ни е откриено во Светото писмо и онака како што црквата 2000 години го има како искуство, ние знаеме дека овие гатачи, бајачи, јасновици и разни ним слични, лажни учители или не знам што се денеска има разни етикети и имиња кои се само нарекуваат тие, всушност сето тоа е можност, начин, контакт со нечистите демонски сили. Значи, кога некој човек ќе отиде кај гатач, бајач и така натаму, значи, тој оди кај медиум, односно оди кај спроводник со нечистите демонски сили. Иако мора да признам, дека тие гатачи, бајачи, јасновици се добро маскирани. Така, тоа сакав да прашам, често ќе го испрати во црква, појди во црква, запали свеќа. Но тоа е после тоа. Но првиот кога одат они, кога одат кај нив, најчесто тие гатачи, бајачи, јасновици се маскирани со тоа што во нивните бајачници, гатачници има многу икони. И самите тие тврдат дека тоа го прават со сила на Богородица, со сила на Света Петка, со сила на Свети Ѓорѓе, демек Свети Ѓорѓе делува преку нив, Свети Димитрија делува преку нив и така натаму. И сега, кога малце подлабоко, човек ќе влезе, ќе направи анализа кај овие луѓе, јас сум го правил, тој затоа сега всушност сакам да го спроведам, и од искуство, не и од тој научен аспект. Значи, јас сум се интересирал и од теолошки, и од психолошки аспект, социолошки аспект, за тоа како овие луѓе, што ги мотивира нив да бидат тоа што се. Мора да признам дека еден добар процент од нив се обични манипуланти. Значи, тие немаат никаков контакт со ништо, туку просто од ред причини ја користат лесноверноста или празноверноста на луѓето. Значи, главниот мотив им е материјално. Материјален мотив и манипулација. Значи, просто тие манипулираат со луѓето кои се во немоќ, кои имаат потреба за помош никаква, и сега тие го манипулираат нивното незнаење, нивната лесноверност. Неволјата нивна за своји цели. Сега, но за жал, се и овие се за жалење, ама овие се поопасни, кои имаат навистина контакт. Значи, луѓе кои велат дека им се јавила Света Петка во сон, или Свети Ѓорѓе во сон, и не знам, Света Богородица во сон, и почнала да ги мачи, почнала да ги дави, да им зрачи една енергија која ги притиснувала, која ги ужаснувала и така натаму. И таквите, демек светители, под наводници, а всушност тоа се демонски сили. Демонски духовни сили, кои во името, самиот свети апостол Павле вика, дури ангел светот да ви се јави. Значи, не верувајте, затоа што демонот може затоа што е паднат ангел, тој може да, како да кажам, да ја маскира својата отпадната состојба како сака. А овие луѓе, најчесто што стануваат гатачи и бајачи, тие во најголем процент се луѓе со проблематичен интелектуален капацитет, исто така и со проблематична етика и со тотално непознавање на верата. И сега демек Света Петка или Свети Ѓорѓе или Свети Димитри или Богородица ги мачела, и ги условувала да им помага на луѓето. На кој начин да бидат гатачи, бајачи, и што всушност овие луѓе прават? Овие луѓе стануваат проводници на демонските сили. Затоа што кога луѓето кои се во незнаење, во немоќ и така натаму, одат кај овие луѓе, тие не разбираат дека овие луѓе, гатачите, бајачите, односно овие медиуми, се преносници на демонската зла енергија, како што Бог не исполнува со својата благодат, со својата љубов, со својата сила, со силата на Светиот Дух, која не исцелува, која не прави реални, не прави духовно и телесно здрави. А сега, кога се исполнуваат овие луѓе со злодет, ако ние се исполнуваме со благодет, овие се исполнуваат со злодет, со таа зла енергија на демонот. И сега, таа зла енергија на демонот, која тие ја спроведуваат преку тоа што ги слушаат гатачите и бајачите и прават разни нешта по наредба на гатачите, дури одат и по цркви, но што прават по црквите? Тие извртуваат верата, демонот им се смее, тие влегуваат во црковниот храм, во молитвениот дом и наместо да учествуваат на молитва, наместо да учествуваат на литургија, да го живеат животот според Божите заповеди, тие ги исполнуваат заповедите на демонот преку гатачот.
Прават разни ритуали во црквата, бришат икони, прават ова, прават, зимат разни води, оставаат разни предмети и така натаму. И демонот се исмеува со нив, од една страна, потоа ги заробува, им го заробува умот и полека тие стануваат заложници на злото. Заложништвото на злото се проявува преку тоа што тие чувствуваат непрекинат неспокој. Значи, неспокој, има немир во нив. Немаат мирен сон. Потоа цело време започнуваат да живеат во страв, затоа што колку повеќе завлегуваат во стапицата на гатачите и бејачите, тие луѓе мислат дека овие може да им помогнат и кога ќе се случи следниот проблем, значи тие повторно од кај гатачите и бејачите, овие повторно им наредуваат нешто да прават и они од месец во месец, од година во година стануваат се поголеми зависници од овие гатачи и бејачи. И нивниот проблем кој на почетокот бил мал, станува се поголеми и поголеми. И нивниот проблем градира во таа смисла, што хаос им се претвара во семејството, затоа што таквите луѓе кои се зависни од демонската сила, во сите луѓе гледат непријатели. Дека некој им прави магија, им го направи лова и така натаму, потоа попуштаат ментално, тој неспокој, тие попуштаат ментално, попуштаат емотивно, тој немир што го чувствуваат во сонот, дури и контактот со нечистите демонски сили што им се случува, особено во сон, значи сите тие нешта придонесуваат тие луѓе да попуштат на ментален план, на емотивен план, на душевен план и тогаш кај нив се развиваат душевни ментални болести. Так. Значи неврози, психози, до шизофренија. Значи страшни состојби се случуваат како последица на контактот со злодетот, со нечистите демонски енергии, кои доаѓаат од овие гатачи, бејачи, јасновици, односно ние во црквата би ги нарекле окултисти. Сето тоа е окултизам, без разлика на кое ниво. Дали окултизмот е на повисоко ритуално ниво или на пониско ритуално ниво и така натаму, секогаш окултизмот е во контакт со тие нечисти демонски сили и преку тие медиуми, за кои премалку зборуваме, тие нечисти демонски сили, отпаднати ангели, го вршат своето влијание на луѓето во овој свет и прават хаос. Јас би го прашал Тијање Заџиевски како млад човек. Младите многу лесно, најверојатно од незнаење, на почетокот сето тоа им изгледа како нешто интересно, како забавно, како игра. Ајде да видам иднината што ќе ми каже ова јасновидец и така натаму. Меѓутоа не се свесни, најчесто не се свесни каде одат. Или пак можеби некој од нив знаат точно каде идат и што можат да добијат и што ќе изгубат. Ти како мислиш? Па, младиот човек посебно се соочува со тој проблем на неизвестност. Так. Се плашите од иднината, се плашите за вашите ближни. Всушност, ако не го поставите Бог на прво место, Така. вие, ако поставите било што друго на прво место пред Бог, вие правите идол од тоа. И вие се плашите за односот со тој идол. И одењето кај гатачи и бејачи е секогаш поврзано со нешто што ние го правиме идол. Так. Ако идол е вашето здравје, да кажеме, ако сте обседнати со тоа да бидете здрави, вие ќе прашате за вашето здравје како ќе биде. Ако сте обседнати со вашата кариера, ќе прашувате како ќе биде во иднината за мојата кариера. Ако сте обседнати за доброто на вашите ближни, ќе прашате за тоа. За љубовниот живот. Сите тие работи што ги ставаме на прво место пред Бог, создаваат страв во нас за неизвестноста, затоа што ние не осеќаме темел за... Ние имаме потреба тоа да трае вечно, ама не осеќаме темел што ќе одржи вечноста на тој однос. И затоа чувствуваме страв. И младиот човек посебно се соочува со тој проблем. Зборам од лично искуство, затоа што јас сум учествувал, да кажеме, сум бил сум побарал услуги од гатачи, бејачи, јасновици. Ова го кажувам како што во раното христијанство јавно се исповедале, например, за некои гревови. Јас верувам во таа сила, во таа моќ кога се исповеда јавно за прославување на Божјото име и за моќта на разобличувањето на злото на овој начин. Затоа би сакал не само младиот човек, воопшто луѓето да ја разберат сериозноста на контактот со тие демонски сили. Отец Ивица доста добро тоа го кажа и јас тоа многу добро го научив и на предавањата и на консултациите со него.
на почетокот од моето воцркување, како мој духовен отец, ми ги објасни добро тие работи и од мое лично искуство при контакт со такви луѓе ќе додам дека тие луѓе го извршуваат тоа во страв. Так. Односно, длабоко во себе имаат страв да го прекинат извршувањето на тоа послушание кон демонот. Так. Затоа што самиот демон, кога им се појавува во вид на Богородица или Свети Никола или сите тие што ги набра Отец Ивица, им вели извршувајте го ова или ќе има последици, дали за нив, дали за нивните блиски. И навистина од контакт со такво лице ми кажа дека кога се обидел да го прекине тој однос, односно да биде таков медиум, тој имал последици кон неговото семејство. И уште повеќе тој страв се зголемил кај него и тоа расте и расте. Што е, например, разлика во однос на оној што добива дарба од Светиот Дух, кога, например, Максим Исповедник, мислам дека вели, оној што добива дар од Светиот Дух, треба да има приемчив орган што ќе го восприми тој дар фактички. И треба да има предиспозиции и навистина да го сака тој и неговата волја да се предаде на Божјата волја и во согласно заедно да се извршува некаква, да кажеме, дарба, односно некакво вршење. Меѓутоа, може тука да се направи многу убава паралела помеѓу тоа како христијаните во силата на Светиот Дух ги извршуваат дарбите на Светиот Дух и оној што во силата на злиот дух делува во страв. Так. Ти добро ги објасни, меѓутоа мислам дека Отец Ивица подобро ќе ги објасни разликите меѓу верата, суеверието, криоверието, како да ги препознаат луѓето тие разлики. Значи, еве јас сакам да го прочитам ова што ни е заповедено од самиот Бог, од самиот Творец, од самиот наш Татко Небесен. Значи, оној што се грижи за нас и ние се наоѓаме многу често тоа го говориме во овој отпаднат свет, значи во свет во кој има зло, во кој има делување на нечисти демонски сили. Сега нашиот Творец, откако сме отпаднале во овој ваков свет, значи тој преку своите заповеди, преку својата љубов и преку своите насоки што ни ги открива, а нас не опоменува од тоа од каде делува злото и како ние треба да се спротивставуваме на злото и на оние преку кои злото, односно таа зла енергија, тоа злодејство кое заробува. Братот, тие убаво го кажа тоа пред малку. Значи, оние што одат кај овие медиуми кои се преносници на злодетот, на злата енергија, таквите луѓе и самите се во страв, и самите се во неслобода, и кај оние што одат кај нив предизвикуваат страв и неслобода, односно болест. И јас таквите ги нарекувам поклоници на богот Шубе, поклоници на богот Фобос, страв. Фобија. Да, тие цело време живеат во страв. Обратно, оние кои ќе се свртат, ќе ја свртат својата совест, својата свесност, својот личен духовен живот, својата доверба, односно својата вера, ќе ја свртат кон изворот на вистината, кон оној што има љубов и грижа за нас. Тоа е нашиот Бог, нашиот Отец Небесен, кој делува во овој свет преку својот единороден Син и Светиот Дух и во Светата Црква. Таквиот човек, примајќи ја Божјата енергија, Божјата љубов, Божјата овистинувачка, хранечка сила на Светиот Дух, таквиот човек станува слободен од заблуди, станува слободен од делувањето на злото, станува слободен затоа што го знае слободниот и оној што не повикува кон вистинска слобода. Затоа, кога ние, христијаните, велиме која е вистинската вера, односно која е она правоверна или православна ортодоксна вера, тоа е она вера што се темели на Божјото откровение, на Божјата вистина, таква како што таа е, и таа вистина 2000 години се пренесувала во новозаветниот народ Божи, во црквата, и претходно во старозаветниот народ Божи, кај евреите и така натаму. Значи, тоа е таа вера во едниот вистински Бог, тоа е таа вера во оној кој е изворот на животот, оној кој е изворот на вистината на постоењето. Самиот тој, во однос на овие нешта, ни ја дава оваа заповед. Оваа заповед е напишана во петата книга Мојсеева, од Тора, од Мојсеевото петокнижие, и гласи вака. Значи, оваа заповед им е дадена на представниците на старозаветниот народ Божи, кои требале да влезат во ветената земја. Значи, и сега Бог им вели вака.
кога ќе влезете во земјата, која Господ, твојот Бог ти ја дава, да не свикнеш да правиш гнасоти, какви што вршеле тие народи, односно паганските народи. Ќе објаснеме по тоа, што тоа значи. Да не се најде меѓу вас човек, кој го тера синот свој или ќерката своја да поминува преку оган заради очистување, или да предскажува, да гата, или пак да е маѓесник, или да биде бајач, или оној што повикува духови, тоа е спиритизам, ниту пак чародеец, ни таков што разговара со мртви, спиритизам. Секој кој го прави тоа е гнасен пред Господа. Затоа што се гнаси, односно се валка со злата енергија на нечистите демонски сили. И ја губи од Бога благословената слобода и водство. Така, интересно како се наброени речиси сите што и денеска постојат. Демонот, како да кажем, откако ние сме отпаднале од нашиот Бог, кога сме се извалкале, сме се инфицирале со злото, демонот на еден исти начин, преку своите медиуми, делува во овој свет и не држи во духовно робство, во духовна неслобода, во страв. И пред се и над се духовно и ментално и психички не оболува. Не дефокусира, не го уништува нашиот живот. И затоа понатоа вели Господ, зашто секој кој го прави тоа е гнасен пред Господа и токму поради тие гнасоти Господ твојот Бог ги изгонува оние народи пред тебе. И потоа вели, биди непорочен пред Господ твојот Бог. Биди непорочен. Значи, не се валкај, не примај од она енергија, од она влијание кој доаѓа од злото, од демонските сили и од оние кои се медиуми на демонските сили. Затоа што на тој начин човекот станува порочен. И во која смисла? Прво, на ментален план, затоа што е збунет, затоа што ја губи вистинската вера. Значи, вистинската вера, верата во вистинскиот извор на животот и станува суеверен. Односно, почнува да верува во ништо. Суеверие значи празноверие. Да веруваш во ништо, тоа значи да веруваш во лажни ветувања. Бог ни дава вистинско ветување, вистинска надеж. А овие разни медиуми, преносници на злото во овој свет, без разлика како ќе ги наречеме, од окултисти, од највисокиот ранг до разни гатачи, бајачи, јастовици и така натаму, значи сите тие преку нивното делување притискаат, односно влијаат во нас да ја изгубиме вистинската вера, вистинската вера и вистинската надеж во изворот на животот и да не присилат да веруваме во нивните лажни ветувања. Тие секојаш ни тргнуваат со ветувања, но ветувања кои не се точни. И лесноверните луѓе, празноверните луѓе, луѓето кои не сакаат на вистински начин да веруваат, но морам да признам дека и луѓето кои се површни, најчесто површните луѓе, братушко, луѓето кои не сакаат да размислуваат за себе искрено, кои не сакаат да актуализираат својата свесност и совесност и така натаму, најчесто, затоа што се мрзливи на духовен план, па и на секој друг план, сакаат да одат овие разни медиуми на злото да им ги решават нивните проблеми. Барат лесно решение кое станува се потешко и потешко со текот на времето и на крај дури влегуваат во канџите на злото. Да, страшно тоа е. И сега, кога говориме тоа за празноверието, суеверието, за паганизмот, значи веднаш откако нашите прародители отпаѓаат од таа состојба на постоење на заедништво со Бог, ние гледаме уште во првата генерација, значи првата, втората генерација после Адам и Ева, огромен процент од човештвото пред потопот, па и човештвото по потопот, почнува да се врзува за силите на злото, за силите на окултното, таинственото. А што тоа значи? Тоа значи преку својата волја и својата душевна, духовна енергија и преку енергијата на нечистите демонски сили да можеш, така они веруваат, да можеш да влиеш во духовниот и во материјалниот свет. И тоа е зачетокот на окултизмот, на магизмот, односно на паганизмот. И ние гледаме како и пред потопот, особено после потопот, како што се шири човештвото на планетата Земја, луѓето започнуваат да си формираат своји религии. Односно формираат идоли, она што го збореше и братот Тијан. Се формираат идол, односно погрешна, демонско мотивирана слика на Бог. И тие се поклонуваат на своите идоли, на своите тотеми. И околу својот тотем почнуваат да прават култ, почнуваат да прават своја религија и многу брзо се врзува на таа религија, магизмот
и највисоката форма на магизмот, тоа е окултизмот. Односно, можноста да влиеш преку контакт со нечистите демонски сили, демек и на духовниот и на материјалниот свет. И ние гледаме кога Моисеј го ослободувал еврејскиот народ египетското робство, гледаме египетските жреци, чародејци, магови, каква моќ имале. Да. Такви луѓе имало кај секој народ. Значи, ние гледаме како и колку била таа демонска сила подла и манипулативна и влијателна. Но, колку повеќе луѓето ја осознавале вистината за вистинскиот Бог, колку повеќе се исполнувале со Божјата сила, особено со испраќањето на Светиот Дух, после Христовата искупителна жртва, после победата на злото на крстот, после воскресението од мртвите Христово и неговото вознесение, кога тој испраќа силата на Светиот Дух, таа сила на Светиот Дух, таа Божја сила, преку црквата, преку членовите на црковната заедница, таа насекаде ја потиснува зла сила, ја потиснува силата на идолопоклонството, на паганизмот, односно на она вера во празно, на паганизмот, на магизмот, на окултизмот. И секогаш, еве и денеска, секогаш кога во една црковна заедница, конкретно кај нас, ако се намали процентот на луѓе кои на вистински начин се исполнети со силата на Светиот Дух, луѓе преку кои делува Бог преку силата на Светиот Дух, ако се намали процентот на таквите луѓе, тогаш ќе се зголеми процентот на оние другите. И обратно, ако се зголеми процентот на оние луѓе кои на вистински начин веруваат во Бог, на вистински начин имаат довера во Бог и во силата на Светиот Дух, Бог делува преку таквите луѓе, односно преку таквата заедница, односно во црквата, тогаш овие другите ќе се намалат. И сега повторно гледаш тука, братушко, се се темели на нашиот избор. Господ не е насилник. Бог сака, како наш небесен татко, како оној кој љуби, свесно и слободно, без негово наметнување, да ја прифатиме вистината таква како што е, за разлика од злото, кој е преку манипулација, преку подлост и преку лага, гледа да не навлече да бидеме негови медиуми или учесници во злото. Дали може вака да се каже? Значи, кога ќе настане еден проблем кај некој човек, секој човек има некакви проблеми. Сите ние, сега, вистинската вера ти помага преку собствена преобразба и богоуподобување да го надминеш тој проблем. А овој лажната вера и кривата вера те наведува ти да си останеш ист, а со некој обред, со помош на некоја сила, да ти се решат проблемите сами од себе, автоматски. Односно, не проблеми, повеќе желбите. Желбите, страсти, што е некоја ситуација, да речеме, животна. Значи, ако сега битно е да не разберат гледачите, значи, вистинскиот верник, а оној кој на вистински начин ја практикува и ја осознал вистинската вера во Бог, таквиот човек својата доверба ја предава на Бог. Сите ние во овој ваков свет се наоѓаме во проблеми, затоа што не живееме во отпаднат свет. Ние во секој момент се соочуваме со разни состојби. Сега, вистинскиот верник, оној кој е голем верник во вистинска смисла на зборот, ама тој никогаш не вели за себе си дека е голем верник, тој вели дека е голем грешник, затоа што има смирение, затоа што знае дека најголемиот проблем доаѓа од егоизмот, од гордоста и така натаму. Значи, таквиот човек кој има вистинска вера, вистинско мислење за верата, вистинска пракса во верата, своите проблеми ги решава преку својата довера во Бог, својата предаденост на Бог, преку исполнувањето на Божите заповеди, затоа што Бог за секоја ситуација ни дава решение. И потоа, што е најбитно, кога ние се предаваме на Бог, својата довера ја предаваме на Бог, се трудиме да ги исполнуваме неговите заповеди, ние започнуваме процес на духовна личностна преобразба. Значи, ние ако разбираме во еден момент од нашиот живот дека некои нешта се последици од нашиот греф, од нашата порочност, од нашата глупост, од нашава погрешни избори, духовна незрелост и така натаму, значи, вистинскиот верник тоа го надминува со тоа што духовно расте и ги надминува тие незрели, огревовени состојби на својата личност. А сега, оној кој е празноверен, суеверен, оној кој потпаѓа под влијание на магизам, на сите овие нешта за кои премалку зборевме, таквиот човек нема вистинска довера во Бог. И тој почнува да бара решение на своите проблеми
внатрешни и надворешни, без тоа да сака да се промени самиот себе си. Без тоа да сака да го прифати својот грев, своето животно промашување, своето незнаење, својата незрелост. А најчесто таквите проблеми и наличени на семејни, на било кој друг план, започнуваат од тоа што сме духовно, личностно незрели, живееме во промашување. Но имаме желби. Сега, не сакаме да се смениме себе си, и сакаме да најдеме некој кој ќе ни помогне да си ги оствариме нашите желби, кои најчесто таквите желби не се од Бога благословени, дури се контрапродуктивни за нашето духовно растење и за нашето спасение. И тогаш одиме на помош кои овие разни гатачи, бајачи и јасновици. И сега што е најинтересно, овие луѓе кои имат површна вера, кои немат вистинска вера, кои немат вистинско сознание за верата, тие мислат дека одат и помош барат кај Бог. И кога ќе видат после тоа дека овие гатачи, бајачи и јасновидници не го исполнуваат своето ветување во однос на она како што овие се надеваат, тие почнуваат да се љутат на Бог. А не разбира дека тие со Бог нема никаква врска. И многумина кои доаѓаат после тоа, ако ќе видат дека биле во игра на манипуланти и така натаму, доаѓаат во црква и се среќаваат со свештенослужителите на црквата, со нас свештениците. И тие почнуваат, па јас отидов кај овој, правев овој ми кажа да отворам црква, или ми кажа да го направам ова, и јас правев вака и ништо од тоа, Бог не ми ги исполни моите желби. И јас вака го гледам и кажам, човече Божи, што, каква врска имаш ти со Бог? Тоа што си го правеле сосем спротивно на Божјата волја и на Божјите заповеди. И викам, слава на Бога што сепак егото во еден момент ова ти помогнало да сватиш дека овие те манипулираат. Сега кога си дошол тука, пред вистинскиот Бог и во неговата црква и пред Божите свештенослужители, стани свесен за тоа кој е вистинскиот причинител за твоите несреќи. Дали твоите соседи, дали ово или оно што демек ти правил магија, или твојата духовна незрелост, твојата инфантилност, твојата мрзеливост, твојата неодговорност или твојата порочност. И сега, за волја на вистината, еден добар процент од тие луѓе доживуваат покаяние и стануваат свесни за сето тоа што го поминале, и што е најубаво, братушко, кога им спомнеш на таквите луѓе за тоа што порано правеле, со ужас се сеќаваат. Така, интересно, има една народна поговорка, вели, кој оди по Бога, вика до Бога. Кој оди по врага, живее ко ага. Така, јас би рекол едно размислување, не секоја народна поговорка е мудра, меѓутоа одразува некаква животна ситуација. И сега ова укажува дека Божиот пат е тежок, Божиот пат е напорен, а не добиваш многу, речи си ништо, односно малку добиваш. А овој патот по овој другиот е... Много интересно со која сметка одиме што треба да добиеме. Сега овој другиот пат е демек лесен и ги добиваш на лесен начин сите работи што ги посакуваш. Од твоето искуство, Тијан, што би кажал, дали е тежок духовниот пат, односно оние што одат по Бога, дали лесно минуваат во животот или и тие имаат искушенија и на тој пат и како ги надминуваат? Ево сега да ја модернизираме малку поговорката. Да кажеме, ако нашиот пат го споредиме со возење кола, нели сега модерните возачи имаат оној навигацијски систем, тие GPS, и самиот систем укажува сега сврти десно, сега на толку метри. И сега да кажеме, ако ние го добиваме како дар тој навигацијски систем од Бог, и тие пато кази сега сврти лево, сега сврти десно, на толку метри имате застој и така. Тоа е еден дар? Да, тоа е еден дар. Меѓутоа, како луѓе нетрпеливи, ќе не прилаже, нели, ќе каже, па дај да го апдейтуваме овој систем за да ставиме еден побрзо, да, пократок пат. Ја ќе ти покажам еден пократок пат, овој добар, ама е многу долг. Дај ќе ставиме еден пократок пат. И како што кажа Отец Ица, секој има личен избор. Изразува својата слободна волја. Ние изразуваме слободна волја да отидеме. Јас сум изразил волја да отидам, например, кај јасновидец гатач бајач. Сега, кога ќе одбереме ние пократкиот пат, се знае тој кај не води. Меѓутоа, последиците се битни. Еве, една од целите, да кажеме, многу е лесно демонот да се справи со некој
духовно неотворен човек, едноставно не го интересира духовно, се грижи само за овој свет и ќе го лаже со ситни работи. Меѓутоа, кога духовно некој сака да разбере нешто, да се сврти спрема Бог, да побара некои одговори, тогаш веќе целта му е да ја оскверни подлогата да може на правилен начин да го заснува тој однос. Еве од моето лично искуство, сите тие, например, одење во црква, обреди да се отвори врата, да се остави алишта, да отстојат, не знам, да се направи тоа за среќа, за здравје, да се разбие магијата што не знам, некоја моја блиска роднина ми ја направила. Или да земеш вода од оваа да земеш свето масло и такви работи. Сите тие оставиле оскверната подлога. Па и во моментот кога јас веќе бев подготвен, да кажеме, на правилен начин да се во црква, ми представуваше проблем оние што се од Бога промислени свети тајни и обреди да ги прифатам на начин на кој што тој ги благослови и ги промислил. Например, светата причест, вие уште некое време ја доживувате како некакво магиско дејство. И затоа е потребна подготовка, затоа е потребно читање на Светото писмо, затоа што мене во прв момент тоа ме отрезни. Таму кога прочитав во дела апостолски за апостол Павле како изгонува гатачки дух од жената, или кога прочитав за оние што се уплашиле, нели некои се уште не утврдени во вера кога изгонувале демони, демониве ги претепале фактички надмокни над нив, пошто они не биле утврдени, не се повикале на Божјото име како што треба. Кога виделе овие што биле магесниците, гатачи, бајачи, како се претепани од страв, ги запалиле сите книги што биле поврзани со магиски книги и дури пресметале колку чина тие таму илјадници. Во тоа време златници, да. Да, интересно е дека самиот пат, јас сум читал и книги од луѓе што оделе, нели, по овие бајачи, гатачи и така натаму, и се повеќе и повеќе, нели, заглибува, и самиот пат на извлекување од таму е многу тежок. Колку по-длабоко си навлегол, толку потешко ќе излезеш. И на некој начин има пресија на слободната волја, на слободниот избор. И тоа, да речеме, силата на другата страна. Додека кај Бог слободно човек одлучува. Никогаш нема да го принуди било кој да направи ова или она. По тоа се разликуваат, нели, вистинските од оние лажните духови. Отец Ивица, што би кажал како коментар на ова? Ова, да се надоврзам на ова, на брато Тијани, ова прашање ти е баш онака, мислам дека е битно денеска, дека навистина е тешко, но не невозможно човек да се ослободи од оваа зависност на страв. И јас многу често, тоа и на сите предавања кои ги држам и моите јавни обраќања, сите мои текстови, секогаш правам паралела дека гатачите, јасновиците, бајачите, лажните христијани имат, например, денеска и таков тип на луѓе кои, како вие гатачеве што се маскираат со икони и така натаму, имате типови на лажни учители денеска кои се представуваат дури како пастори или свештеници. Еве се, јас отворено ќе кажам, еден од нив кој навистина со злодет делува на луѓето, со таа негативна демонска енергија и тоа оние кои биле кај на неговите средби, тоа е кај Шаров Константин, јас отворено го говорам, зато што многумина што поминале на неговите сеанси и така натаму со сериозни последици после тоа доаѓаат во црквата и треба еден подолг временски период да се ослободат од тоа делување на таа злодет, на таа зла енергија. Значи тие сите што биле кај него и пред тоа, значи пред сега он се представува како христијански пастор, само повикан, но пред тоа он беше New Age гуру. Значи истиот дух, истата енергија со која тој, а и разните слични на него делуваат сега, или делувале, значи ние гледаме кога ќе доаѓаат луѓе кај него, он делува на нив и он и сличните на него. Има и разни други по светот ги има. Таа истата таа енергија. Да, влие врз тие демек паѓаат ово, оно и така натаму и така натаму. Секој оној кој има вистинско искуство со силата на Светиот Дух, знае како силата на Светиот Дух делува врз луѓето. И знае веднаш да направи разлика меѓу делувањето на силата на Светиот Дух и делувањето на злодето. Сега,
спомнав и за тие што биле кај Кашаров, што биле исполнети со таа злодет, со таа енергија што демек они мислеле дека е исцелувачка, како што тој вели, а внесува сериозен немир, страв и заробеност кај нив. Сега и таквите луѓе, и разните оние што дале кај гатачи и бајачи, кога ќе дојдат во црквата, кога ќе дојдат во Македонската православна црква, кога ќе дојдат кај црквата Христова, кај заедницата на вистинските Христови ученици, оние кои 2000 години ја сведочат вистината на тоа како треба да се бориме против злото и како треба да ги разликуваме духовите. И кога ќе дојдат кај свештенослужители, односно духовници кои навистина имаат и духовни искуства и знаења да им помогнат, значи тоа е многу битно, да дојдат кон такви личности. Значи тој процес започнува првин со тоа што на таквите луѓе им се отвара сознанието, но свесноста да направат разлика. Значи, преку Светото писмо, преку духовниот живот во црквата да направат разлика помеѓу делувањето на силата на Светиот Дух, која ослободува, која го изгонува немирот од нас, која исцелува, која не прави реални и не прави здрави личности со дар на здраво расудување. И таквите луѓе, јас сум имал можност, баш експериментален, увид, директен, значи, таквите луѓе кои со злодет порано го читале Светото писмо си го толкуваат по свое. Тоа е кривоверието. Значи, чита Свето писмо си го толкува по свое, си го толкува во контекст на духот што делува во него. И бара оправдување за тоа што тој дух, нечист дух, внатре во него го бара. И сега, кога таквите луѓе ќе се ослободат од делувањето на нечистиот дух, кога ќе се ослободат од злодето, таа енергија која заробува, а тоа првин се случува, како што реков, преку осведочување, потоа преку сериозно покаяние, преку исповед, и потоа и преку пост, молитва, и што е најбитно, преку свесно сознание за тоа што се прима преку причистувањето, преку телото и крвта Христова, преку учество на Света литургија, кога таквите луѓе после временски период, од месец, два, три, не е битно, зависи за секој е различно, ќе се ослободат од она делување, тие започнуваат да го осознаваат вистинското делување на Божиот Дух. Вистинското делување на Божјата вистина, вистинското делување и присуство на Светиот Дух. И самите тие стануваат свесни за таа заблуда страшна во која бил. Но за жал, брат Душко, за жал, еден огромен процент од верниците денеска, јас то така имам некоја една лествица своја, во која ги градирам верниците, значи најголем процент од верниците денеска, најголем процент се на првото ниво. Значи првото ниво се препознава што таквите луѓе се декларираат како верници, но тие се веруваат во своја вера. Без вистинско сознание за вистинската вера и без вистинско практикување на верата. Таквите немаат никаква пракса духовна, нит христијанска. Не ги исполнуваат Христовите заповеди. Не ги исполнуваат Божите заповеди. Не читаат Свето писмо. Не учествуваат на литургијата. Не се исповедаат. Немаат духовно раководство. И за жал најголем процент од верниците се такви. И таквите верници најчесто се целна група на овие манипуланти. Многу лесна жртва. Да, многу лесна жртва. Затоа што тие се верници, бараат хомо религиозис, бараат религиозно решавање на нивите проблеми, но на многу погрешна основа. Затоа што самите тие се на една многу погрешна основа. Сега, тоа е првата фаза. И во оваа прва фаза се можеби најголем процент од нашите верници. Втората фаза се оние верници кои веќе бараат вистина. Веќе почнуваат да размислуваат. Например, што е причест? Што е Свето писмо? Што е црква? И сега тие барат вистински одговор за тоа. Што е причест? Зошто тоа Христос го заповедал да го правиме? Што е црква? Дали може било која заедница што ја прават разни лажни учители и така натаму да се нарече црква? Денеска се случува, некој си купува Свето писмо, демек му се јавувал Бог, а разни ги имаме тука луѓе кои се декларираат како такви, демек Бог им се јавил и тие се оградуваат демек со своји последователи, ги лажат, ги манипулираат и сега си прават црква. Дали е тоа црква? И сега човекот на второто ниво што почнува да размислува, тој бара вистински одговор, што е причест, што е Христос, што е црква, што е Свет Дух, што е духовен живот, што е Бог. Што тој бара вистински одговор. Што е второто ниво. За жал, помалку се тие верници што се на второто ниво, што барат вистински одговор. Потоа на третото ниво се оние верници кои, осознавајќи вистинската вистина, вистинската вера таква како што е, ортодоксија, ортодокс или
православие или правоверие, значи на вистински начин да мислиш за верата. Значи веќе ти ја знаеш верата, имаш информации за верата и сега веќе ти мислиш како со таа вера да живееш еден конкретен живот во овој конкретен реален свет. И тогаш третото ниво е кога ти почнуваш таа своја вера да ја спроведуваш во пракса, односно во дело. И сега тука има друг момент, кога се соочуваш со нештата во овој отпаднат и онаков свет. Секакви искушенија, меѓутоа и понатаму одиш. Така е, одиме понатаму. стигнеш до Четвртото ниво, Да. се оние верници, братушка, кои веќе имаат, затоа што веќе имаат и сознание за верата, и веќе имаат дело во реалниот живот од верата, и имаат искуство од верата, значи, на четвртото ниво се наоѓаат оние верници, оние Христови ученици, оние членови на црквата Христова кои веќе имаат сериозни плодови Так. од нивниот духовен живот. Значи, во Светото писмо ни се опишани тие плодови на силата на Светиот Дух. Апостол Павле Мир, ги кажа. љубов, радост, расудување, мудрост, Кроткост. Постоја и дарови на Светиот Дух. Значи, веќе на тоа ниво, значи луѓе кои се духовно зрели, кои можат да ги носат Божите пројави. Значи, Имаат плодови и ги споделуваат со да. околу И нив. сега, дури на петото ниво, веќе на петото ниво, се оние луѓе кои можат на вистински начин да ја сведочат верата таква како што е, затоа што имаат искуство. Затоа што нивното сведочење на верата не е плод на интелектуална, рационална спекулација. Так. Прочитале 3-4 книги, па од 4 книги прават пета своја книга или така натаму. Да. Значи, сведочењето на верата кај луѓето од петото ниво е сведочење на верата која е плод на вистинското познавање на верата, Так. таква како што таа е. Односно, на вистинското спознавање на Божјото откровение такво како што тоа е. На вистинското практикување на Божјото откровение такво како што тоа е, значи вистинската пракса. Значи тие луѓе стекнуваат вистинско искуство кое го споредуваат со искуството на сите оние што ја живееле Божјата вера, Така. што се запишани во Светото писмо, но и во животот на црквата. И затоа ние ги имаме житијата на светиите. Значи, оние кои го оствариле тоа, ние својот духовен живот го споредуваме со нивниот духовен живот. Значи, како тие, значи, многу е битно. Црквата е соборна, црквата е заедница. Значи, ние, нашето духовно искуство секогаш треба да го споредуваме со духовното искуство на нашиот брат, на нашата сестра, да се провериме да не паднеме ние во заблуда, во некаква прелес и така натаму. Так. И веќе тука се создава таа соборна вера. Значи, вера која е иста и по исповедање и по практикување со верата на апостолите, со верата на мачениците, со верата на милиони и милиони ученици Христови низ историјата на црквата. И затоа таквите христијани се правоверни, ортодоксни христијани. Значи христијани кои имаат верата на апостолите, кои имаат верата на светите отци. И таквите христијани не може да бидат излажани, братушко, од празноверие, од суеверие, од кривоверие, затоа што таквите христијани се втемелени на вистинската вера, втемелени на вистинската вистина таква како што таа е. Затоа што нивниот темел е нивниот личен духовен живот, односно плодот на нивниот живот во црквата, во силата на Светиот Дух и преку исполнување на Христовите заповеди и во учество во светите тајни на црквата. Тоа е нивно лично искуство. Така. Нешто што ти ќе го осознаеш сам дека тоа е така, кој може да ти го струши и да ти го побие. Така, интересно е дека православната црква има интересни практики кои се многу реални и многу корисни. Да речеме, житијата на светителите, секој ден ние со почит се посетуваме на некој светител. Братушка, се извинувам што е. Баш ти Тоа го правам јас. Јас кога често доаѓаат овие што биле под влијание на овие јасновици гатачи, викам, добро, кога читате вие житието на вистинската Света Петка, па вие кај тамо имате сведоштво дека Света Петка се занимавала со вакви работи? Или Свети Ѓорги, или да не зборувам за Света Дева Марија, Богородица и така натаму. Кам луѓе Божи, па вие ги читали нивните животи? Така. Па вие осведочете се, започнете малку да размислувате, но за жал, братушко, не сека да размислуваат луѓе, сека да бидат поважни. Тоа сакав да кажам. Значи, 5-10 минути му треба на секој човек да ги прочита житијата на светителите што се за тој ден. Да, тој ден, да. Да, и ќе види како тие храбро влегувале. Значи се бореле со демони, се бореле со владетели, со војски, со така натаму, значи
Воопшто Пред се нема со себе. Меѓутоа таа силата од кај ја добива таа сила? Ја добива од собствената вера и од тоа што е исполнет со Светиот Дух. Не се плаши од смртта, не се плаши од ништо земно затоа што верува во Царството Божие. Сега не е доволно еден. Значи, секое житие е исполнето со таа вера и со тоа сведоштво, ти што рече на вистинската вера, и ако почне, секој верник да ги чита житијата на светителите за тој ден, ќе забележи како тие во конкретниот живот се справувале со одредени искушенија и проблеми што им настанувале. Останува уште братот Тијан да го запрашаме, завршуваме со денешната тема. Едно завршно враќање, Тијане, што би порасол на нашите гледатели? Па, убаво го спомнав тоа со светителите. Фактички старците, светителите не советуваат дека пророштвото доаѓа од самата природа на човекот во силата на Светиот Дух. Значи, нас може демонот да не фасцинира со некои лажни пророштва, меѓутоа самото богоуподобување ни носи можност, ние стекнувајќи го таа состојба на Бог по благодат, да се соединиме со Божјата волја, а Бог, затоа што е над просторот и над времето, тој знае. Тој не гата, не бае, не предвидува, тој знае што се случува. И човек кога се очистува и кога се исполнува со таа благодат, тој знае. Светителите знаеле. И не може никој да го излажа, бидејќи знае. Да. И затоа, вака како завршен збор би бил да го направиме тоа што Христос ни кажа, да се облечеме со таа сила од озгора, во силата на Светиот Дух, затоа што во силата на Светиот Дух единствено имаме можност преку дарбата на распознавање на духовите да ги препознаеме оние духови зли, да се заштитиме од нив и преку литургискиот живот, преку читање на Светото Писмо, преку заедништвото, на ненасилен начин да ги отстраниме овие зли сили како што и се отстранува демонското влијание, преку пост и молитва. Така, убаво кажа Тијан, меѓутоа очекувам од Цивица да даде една завршница. Пак, сега, завршницата на ова, сега ние цело време говориме за болеста, за диагнозата. Терапијата започнува кога првин секој од оној што ја слушава и гледа ова наша емисија, ќе почне да размислува за се тоа што ние говориме и нека го отвори Светото Писмо, нека се помоли искрено, без разлика дали знае или не знае, нека го повика Божјото име, искрено, нака, длабоко од себе си, нека започне да биде искрен кон својата совест и кон својата свесност, значи да има еден искрен допир со себе си и искрено нека си каже зошто сето тоа го прави што го прави. Пред Господа и пред твојата совест и својата совесност. И ако е искрен, тогаш како плод на својата искреност нека побара помош пред се инаце од Божјото водство, од Божјата благодат, но и помош од црквата, затоа што тело Христово во овој свет е црквата. Христос е глава на црквата, но тело негово сме ние во овој свет, учениците Христови, свештенослужителите, народот Божи и така натаму. Значи нека побара помош од автентични и сериозни и зрели духовни раководители, значи и браќа и сестри во црквата кои навистина имаат веќе плодови од својот духовен живот, но пред се од духовни раководители кои можат да им помогнат да излезат од ова заробеништво, за да на тој начин се спасат себе си, односно стекнат повторна здравост на својот ум и на својата душа, си ја спасат својата душа, својот живот од злото, но и да си го спасат своето семејство и своето постоење од пропаст. Благодарам отец Цивица, благодарам брате Тијан. Тука ќе би ја завршиле денешнава емисија во која зборувавме за вера, за правоверие, за суеверие и кривоверие. Се надевам дека нашите гледатели успеавме да им ги разјасниме овие поими и им помогнавме на еден вистински начин да го одат духовниот пат, односно духовниот живот, да го уподобат со она што Бог ни го објавил и дека со оваа емисија помогнавме и ги охрабривме оние што веќе одат по духовниот пат, го водат тој духовен живот да истраат до крајот на патот. Благодарам. Амин. Дај Боже. Господ нека благослови.